Кај време е повторно во Македонија, повторно во Битола. Како беше да си игра денеска во дресот на Хановер? Лепо. Увек се каде и дојдеме ту, ми е лепо. Лепа публика, лепо. Живот сам живил ту, играл. Баш добро е. Тој, мислим да е... Нема у света где има навијачи тако како во Македонија. Тој е номер првен као спорт во Македонија и мислим да навијачи овде супер. Битола е тежок терен, очекував три да добиете вакви аплаузи денеска на крај. Да, мислил да е буде цела дворана. Жал ми што не се цела дворана и била, али рекол да е исто у Немачки, увек е тешко играт на Балкану, Македонија још теже. И Битола има традиции, увек волят луѓе рукомет, тоа е битно. Како ко видов тој надпревар денеска, добивте со многу голема разлика. Добро, били со спремни, јуче сме видели да Табања добила Некси и сад имаме шанси. Морам да добијам две такмици, едно добили, још играмо сад кучи, морам да добијам Некси и тогаш идемо дале, веројатно, ако е све, биќе добро. Може ли да се добие Некси со оглед на тоа што игравте тежок надпревар таму, тешко поминавте кај нив? Па веројатно, ако има више желба, тоа е небитно, уморен си или нет. Не, да, имам сад тежок поврат лет, идемо преко Инстанбул, морам да чекам таму, враќам само на вечер, само имам дан на припреми, али мислим тоа окей, каде играш во Бундеслиги, увек исто имаш 2-3 дана, свака утакмица тешка и мислим навикнали сме така. Ладе, многу вакви се